krajot na turističката сезона е време на рекапитулации. Се прави преглед на она што сме го постигнале, се бројат ноќевањата и девизите што ги оставаат гостите од странство. При тоа како да заборапаме малку на еден специфичен вид туристички номади. Тоа е транзитниот турист, оној што само минува низ нашава земја, па сепак патем остава барем нешто во вкупниот туристички девизен прилив од 1 милијарда и 350 милиони долари, колку што остварихме во туризмот минатата година. Што сме направиле за да го искористиме предимството што нашава земја се наоѓа на крстопатот на големите светски патишта, по кои минуваат милиони туристи на север или југ, исток или запад? Поминувајќи го потегот од Ѓевѓелија до Тавановци, се обидовме да дадеме одговор на ова прашање, регистрирајќи ги состојбите на овој дел од автопатот. На самиот влез во нашава земја, граничниот премин Богородица, печатокот е поголен. За ова придонесува новиот премин со 4 ленти, модерната зграда за царинска и пасошка контрола и брзото и ефикасно работење на цариниците, што сепак понекогаш е недоволно за да им се стави крај на бескрајните редици автомобили што чекаат за премин. Следниот чекор не е само подлабоко навлегување на нашата територија, туку и во оној карактеристичен менталитет поради кој се создаваат некои типично балкански глетки, во кои неизоставен дел се купишта отфрлени хартија и нехигиена. Контрастите продолжуваат и натаму. Асфалтната лента на современиот автопат со два коловоза не води во Ѓевѓелија. На луѓето им текнало да подигнат тука автосервис. Убава замисла. На видно место на вратата паѓа во очи бројката на службата за помош и информации 987. И тоа е убаво, но не достига само нешто. Известување за тоа каде се наоѓа дежурниот службеник во 14 часот напладне во август, време во кое затекнавме само заклучена врата и очајни патници што поради дефект на своето возило не можеа да го продолжат патот. Без службата за помош информации и влечната служба, не може ниту да се замисли современиот сообраќај, особено во летниве месеци. Како тие функционираат кај нас моментално? Каква е состојбата? Точна е вашата констатација, другарке, дека службата за помош и информации како јавна служба е неопходна потребна за сите моторизирани граѓани. Таа е нарочно потребна и за време на годишните одмори и сезонските времена, кога имаме движење поголемо како домашни моторизирани граѓани, така и странци. На подрече на Македонија, таа функционира преку основните организации автомотодруштвата. Автомото Сојуз на Македонија како носител на организацијата, непосредни извршители се самите автомото друштва. Таа е како јавна служба, кажав, и во единствено југословенски систем. Не е градиме со програми преку сите сојузи и Сојузот на Југославија, петогодишни програми, со тоа да имаме типизирани возила, типизирана опрема и соответни кадри кои може да е таа служба и обавуваат. Кај нас во Македонија конкретно каква е состојбата? Па таа е истовете како што и во другите републики, само за разлика што ние не сме така екипирани, стоја малку подошо со оглед на нерешени финансиски прашања. Чиниме напори да се тоа прашање реши и сме на пат да се реши, бидејќи сите документи до сега кои се доставени до надлежните органи се веќе прихватени и сме на пат да ја решиме за потрајно, бидејќи на задната седница на собранието на Републички сојуз за патишта, нашиот предлог е прихватен. Дали се покриени со службата ваша сите патишта во Македонија? Во главно се покрени магистралните праци и оние праци кои водат кон соседните држави и кон туристичките и други региони кои се интересантни за моторизираните граѓани. Што е специфично за потегот транзитен Табановци Ѓевѓелија? На тоа подроќе нашата служба за помош и информација покрива 4 организации од Куманово, Скопје, Кавадарци и Ѓевѓелија. Тие имаат возила и специјални за пренос и привлекување, а истовремено за патролирање обични сите се од домашно производство, како и минимум радиоврска која поврзува Скопје со Ѓевѓелија. Тоа е современен начин на работење, меѓутоа во Ѓевѓелија на 16-ти на пладне во 20 часот немаше во објектот ниту еден човек од персоналот.
Објектот доста лошо промина во таа наша импровизирана анкета Блиц. Вашата констатација точна е и не мислам да е спорам, але морам да ви кажам дека Гевгелија не е посебен пункт со извонредно голем прилив на моторизирани граѓани, едно подручје кој го покриват организацијата Друштвото Дичо Панатово Гевгелија кој е недоволно екипирано. Оно има се на се 4 возила, но за тоа подручје и подручјето према бугарската граница, према Доринскиот регион и према Скопје се недоволни да ги покрие овој број на возила. Според вас, што би требало да се направи за да имаме совршена перфектна мрежа на служба СПИ во републиката? Проблемот со СПИ е многу актуелен и нашите органи и собранието и председателството како и секоја година, така и ова година изработи посебна оперативна програма со цел да ја ова година подобриме положбата. Престои да ја екипираме службата со оперативно радиоврски кој треба да го покрива сето подручје на Македонија, потоа со соодветни капацитети на превозни средства и соодветни кадри кои треба да ги обучаваме и стално способуваме за перманентна работа. Имајќи предвид важноста и потребата од оваа служба, морам да ви напоменам дека живо е вклучена и службата информативна. Познато е дека и со сојузниот пропис, Закон за безбедност, предвидува да автоматот сојуз на Југославија дава секојдневни информации за пожбата на патната мрежа. Тие информации ги добиваме и возвратно ги враќаме на Белград, но сета работа треба да ја проработиме и со соодветните основни организации. Така да и на подручјето на Македонија сите моторизирани граѓани да во секој време бидат информирани за пожба на патиштата и други информации кои се потребни за секаков карактер. Потреба за поправка, потреба за туристичка услуга, потреба за правосно движење и се што еден моторизиран граѓан може да го да му користи во сообраќај. Разбира се, во тесна соработка со органите на милиција, со патната служба, со угостителството, туристичките објекти и службата за снабдување, односно Мак Петро. За одредени имни пунктови, подобра со снабдувањето, обезбедување резерви делови, одредени ремонтни организации и се што друго, му треба еден савремен патник денеш. Да се надеваме, значи, дека примерот со Гевгелија во наредната на таа туристичка сезона нема да се повтори. Секако, тоа е лош пример и мислам дека ќе настојаме да сите тие пропусти кои ги имаме. Јас ви благодарам од име на организацијата што и вие ни помагате во овој случај. Верувам дека вашата укажување и укажување на сите моторизирани граѓани ќе може да ни користат со цел да ги овие сите пропуси исправиме. Ако ви се случи нешто вакво, не ви препорачуваме да побарате помош на соседната бензинска пумпа од проста причина што персоналот е крајно некоректен. Каков контраст и за разгалените странски туристи што доаѓаат од Грција за да наполнат бензин на првата наша бензинска пумпа. Кај нас бензинот е навистина поевтин, но затоа нашите јужни соседи не се скржеви кога е во прашање љубезноста и коректниот однос према гостите. За да видиме што се го очекува минувачот низ нашава република на најфреквентниот наш пат од Скопје до Гевгелија, го поминавме и ние тој потек и морам да ви кажам веднаш дека во тоа тестирање многу лошо поминаа бензинските пумпи. Но пред да зборуваме како и зошто така работат, имаме ли доволно пумпи на овој дел од патот? Да ни кажете. На потекот Табановци, Гевгелија, не да сасуваат бензински пумпи и во тој правец Мак Петрол чини максимални напори да го тој проблем разреши. Не да сасуваат прво бензински станици на новата делница од аутопатот, чие решавање е во тек и се очекува во наредната сезона да ја дочекаме поспремни со бројот на бензинските станици. Меѓутоа, основен проблем се поставува решавањето на комплексот на граничниот премен Богородица, каде што се уште не се решени имовинско-правните односи и ако Мак Петрол е спремен да отпочни, има обезбедено и проекти, и соодветни инвестициони средства, меѓутоа прашањето на доделување локација е во секој дневието во контакти со одговорните луѓе, меѓутоа до денес тој проблем не е Да видиме како функционираат оние што ги имаме веќе тука на автопатот. Ви слегувате од оваа просторија, седнувате во кола и вие сте возач. Дали ви се случува да се изнервирате при тоа понекогаш на бензинска пумпа некоја? Па, имајќи го во предвид темпераментот наш, се дешават и такви работи. Прашувам ова затоа што ние имавме
вистински мал судир на бензинската пумпа во Гевгелија поради некоректен однос на персоналот. Во секој случај, во летните месеци, луѓето се доста преоптеретени со продажбата на основните стоки и оттука се дешава да манифестират одредени нервозни понашања. И ние сме понервозни, на плюс 35 степени. Да, и нам ни се брза, и ние сме минувачи, а он седи по 8 сати на работното место. Дали е тоа сепак оправдување за состојбите такви какви што се? Не би требало. На тој план се прават максимални напори и на тие потези ние настојаваме да го зголемиме бројот на вработните. Меѓутоа, од аспект на самиот характер на прометната сфера, многу тешко обезбедуваме сезонска работна снага, која што мора претходно да биде обучена за манипулација со запаливи материи. Звучи песимистично, дали во догледно време ќе се поправат работите за следната сезона, например? Не треба песимистички да се свати проблема, заради тоа што очекуваме до идната сезона да го зголемиме бројот на бензинските станици и такви пренапрегнатни фреквентивни пумпи не ќе имаме. Во близина на Неготино пријатно изненадување. Убаво уреден автокамп. Од спротивната страна на автопадот има и мотел, а на бензинската пумпа може да се набават дури и резервни делови за автомобилот. Па сепак и тука, во автокампот, не успеале очигледно да ги завршат сите работи на време, па оставиле нешто за доградба и во екот на сезоната. Стариот град споменик Стоби и единственото населено место покрај автопатот градско нудат неслутени можности за транзитен туризам. Но токму тука не сме направиле речиси ништо. Патникот што овде ќе излезе од својот автомобил може да понесе само една многу лоша, дури и погрешна слика за нас, бидејќи всушност и не сме баш толку лоши. Оној што патува низ нашава земја, од Јесеници до Гевгелија, да кажеме, ако случајно се запре малку во градско за да се освежи и одмори, ќе понесе многу лоши впечатоци од тука. Состојбата е евидентно лоша. Што сме направиле за да ги привлечеме минувачите низ оваа населба, една од ретките низ која поминува автопатот? Па видите, и ние сме свесни дека навистина состојбата во оваа населено место низ кое што, така кажем, Југославија мине, едино место кое што мине автопатов, е многу лош. Почнувајќи првиот проблем, што е проблемот на запирањето на возилата, мислам на паркирањето, на паркинзите, и понатаму се што треба да се направи за да се привлече еден туриста, не е до крај направено, за да можат тие транзитни туристи некако да се запрат, да седнат и да не ли остават известен бројот, ја мислам нешто да се напијат и да остават некој динар овека во нашава земја. Што би требало да се направи да се реши тој недостиг од паркинг простор? Па видите, собранието превзима повеќе години чекори во прибидејќи тоа е во надлежност исклучиво на СИЗОВ, сега интересува заедница за патишта, поранешниот совет за патишта, да оваа ствар се разреши, однесно паркинзите кои што се во непосредна близина на патот да се уредат, така да можат овие луѓе кои што доваѓаат од југ и од север да можат да ги паркираат возилата. За жал морам да кажам дека до денес немаме видни резултати од тоа, а вие еве ова гледате таму како истото го констатиравме. Меѓутоа, што е со улиците во населбата? Тоа е место што постојано расте, се гради интензивно. Градско е едно место кое што е урбанизирано, кое што има еден подем, расте со еден брз темпо. И преземени се чекори од страна на собранието и од страна на местната заедница, која што за оваа цел има распишано и местен самопринос, и веќе тој самопринос е во тек. Разговорите се веќе завршени околу изградба на две улици. Првата улица која што е во непосредна близина на автопатот и втора улица која што е таму во внатрешност за тие
во овој период, оваа година, изградат, да се асфалтираат, со тоа би се подобрила далеку, мислам, и комуналната, и хигиената, што е непосредна близина на патот, и би се подобрила условите на самите луѓе кои што живеат овдека. Ставете се во положба на туристот што минува тука низ вашево место. Што тој може да добие, каква услуга, освен, викам тука, нешто да се напие, кафе и сок, евентуално? Што знам, јас кога бил тој, да ви кажам право, не би влегол. Не би влегол, затоа што гледате, нема улица, нема никакво пиот, ги паркираат колите, нема паркиралишта, може да настада некој и друго. За спиење има капацитети? За спиење има капацитет доле, овој што е мотелот на Стоби. Тоа е во обществена собственост, меѓутоа и истата ситуација, има природи, тоа е меѓутоа услугата е горе долу иста како и овде, што е прилично скапо. Цените? Цените се прилично скапи, да не речам дупло од овие што приватните. Имате и приватно преноќиште тука исто? И има приватно преноќиште во близината на овој што е на мотелот Стоби. За жал, тоа приватно преноќиште е на бившиот директор на истиот мотел. Нелојална конкуренција? Па, и нелојална, и ги прибираат гостите повеќе таму него што треба да во мотелот. А што им нудат? Како преноќевалиште? Преноќевалиштето е скоро исто. Можда и нешто во по-лошо, меѓутоа и двајцата што го држат мотелот се бивши работници на мотелот. Колку сме го искористиле фактот, токму тој факт што патот поминува низ населено место? Каков продажен простор нуди градско? Па видите, во градско имаме така некои продавници кои же наши вкусови се уште не ги задоволуваат, мислам, можем да кажем, не ги тотално задоволуваат потребите на она што треба да понудат на туристите кои што минуваат на градско. Со обзир да они работат, работното време им е добро, да кажем, работат од сабајда, од 6 саатот некаде до навечер до 8 саатот. Меѓутоа, самиот продажен простор и организацијата на продажбата во продажниот простор не е на оноа ниво кое што треба да го иницира тој туриста кога ќе помине тука, да запре, да влезе во продавницата и да остави, да остави нешто. И од аспект на овај уредувањето, мислам како се они уредино премени, и од аспект, можам да кажам, делумично и на снабденоста, затоа што имаме утисок дека не се тотално снабдени, вака да кажам, со сите тие потребни, макар да они имаат доста роба, меѓутоа не се тотално снабдени за да може туристите се да најдат она што им се потребни. Кога веќе зборуваме за потребите на туристите, на минувачите низ ова место, дали се води сметка за оној дел безбедоносен, мислам, за изградба на некаков сервис, за поправка на коли, бидејќи тука е евидентно се запира се поголем и поголем број од туристи минувачи, имаат потреба токму тука да запрат? Видите, овдека во ВДС организација која што е, има тој сервисен дел е Брако. Брако во склопот на својата организација има во ВДС сервис. Моментално нема овде. Градска. Во ВДС има, да, и сега размислување се, а тоа најверојатно до година ќе почне да се гради еден таков сервис во Градско, кој што ќе може да ги задоволи потребите на сите овие туристи и патници кои што минуваат на патот и кои што имаат потреба од овакви интервенции на своите возила. Ја се надевам некаде во сезоната до година да биде овој сервис изграден и да може да им служи на патниците кои што минуваат. Ова е, зборувам еве за она што би требало и што би можело да се направи уште. Меѓутоа, што сме направиле со она што е веќе изградено? Каква е хигиената во објектите? За жал, морам да ви кажам дека од податоците вака што ги гледаме ние на лице место, па и вака што ги слушаме од местната заедница, хигиената е на едно доста ниско ниво. За ова секако сносиме сите помалце вина, почнувајќи од нас како собрание, кои преку нашите служби кои што треба да делуваат на тоа поле, може би не се доволно ангажирани, морам да кажам дека не се доволно ангажирани, они се ангажираат, меѓутоа недоволно, за да се подобри хигиената во ова населено место и на туристот кога ќе дојде да не му нудиме мака едно неуредено место, него да навистина да нудиме едно уредено место. Тука морам да кажам дека
Исто така треба да се ангажира доста и луѓето од местната заедница, кои што преку соодветни акции на местната заедница се развира со помош наша овде кој собранието и службите кои што се исклучиво задолжени за таа работа, да допринесат да градско го нема, да го нема оној лик што денес кога им... Приводот е неуреден со години, хигиената во кафеаните исто така е лоша. Дали санитарната инспекција реагира на вакви работи? Санитарната инспекција реагира во повеќе случаи, меѓутоа таа е по се, по моје лично мислење, толерантна и према едните и према другите. И толерира и едната станка, и толерира и другата, мада има случаи да се затварат објектите, ми тоа е за мало време, да речеме за 2-3 дена, ќе обелат, ќе зачистат малку и па ги пуштаат. Вашава бензинска пумпа се наоѓа на доста фреквентен пат. Имате сигурно голем промет. Да, прометот е прилично голем, затоа што се наводјам на еден центар овдека на раскрсниста што доваѓа од Битола. Како Битола, мислам, према Скопје, Скопје, Гевгелија. И што им нудите вие на тие минувачи? Што ви услуги тука во бензинската пумпа? Па, видите, ние нудиме оноа што имаме асортиман. Мислам, поред бензините, дополните асортиман, а тоа се однесува на како резервни делови што имаме моментално, а аутокозметика, како освежителни пијалоци. Ако треба да напумпаат гуми, веројатно, тоа исто кај вас може да го свршат? Па, во овој момент се компресорите во еден прекин, така да речам, затоа што имат таму едни вентили спуштени се, нема диктон моментално. Хигиената во објектот каква ви е? Ние може да не знаете, али да ви кажам, во прошлата недела се случи да 3-4 дена вода сме немали, да се измиеме очи. Најосновниот елемент, па тоа како сме одржавале хигиена, тоа што е наше прашање. Среде лето. Среде лето, да, во август сега месец, во таа најголема горештина кога беше. Забележавме дека не функционираат секаде апаратите за пумпање гуми. За што е причината? Факт е дека има и проблеми кои што резултират од нашето работење. Меѓутоа, не треба да запоставиме и фактот дека МАК Петрол чини максимални напори да ги одржава апаратите, компресорите за пумпање на гуми. Колку инвестирате во тоа? Имате ли податоц? Па според нашата евиденција, ние само во минатата година 80-та инвестиравме за уградба на нови манометри, компресори 65 милиони динари стари. Оваа година тој податок е нешто поскромен и зборува да само на потегот на аутопат изменати се 35 манометри, кои што во моментов нови манометри, кои што во моментот функционираат негде околу 60%. Што е причината да не функционираат? Првенствено, причината се состои во тоа што самите корисници не домакински се однесуваат при користење на манометро, а он е као инструмент доста осетлив и е подложен на чести и брзи оштетувајни кварови. Од пред две години, мислам, постои една убава инициатива, држите дополнителен асортиман на резервни делови, аутокозметика, освежителни пијалоци, касети. Меѓутоа, тоа на некои места затајува. Од кои причини? Во главном држиме стоки кои што можат интервентно да помогнат на возачите на бензинските станици, несогледувајќи го аспектот на доходност. На одредени бензински станици недостасуваат посебно освежителни пијалоци, чисто заради самиот систем на снабдување, амбулантен систем на снабдување, снабдуваат горе-долу сите производители на безалкохолни пијалоци и на крајните пунктови им недостасуваат стоки, така да тие бензински станици, посебно Гевгелија, се дешавало да не остани без безалкохолни пијалоци. Ако не можеме да ве обвиниме што нема Кока-кола или Швепс на бензинските пумпи, мислам, малку потешко стои работата со недостиг од вода, а со тоа е тесно поврзана хигиената во објектите. Сите бензински станици се обезбедени со вода. Меѓутоа, често пати одржавањето на санитарните чворови представува покрупен проблем, не од аспект на самите вработи, него од аспект на приодот на корисниците на санитарните чворови. Тоа е од ваш агло, согледан човечкиот фактор. Меѓутоа, имате ли доволно службеници токму во тој летен период на бензинските пумпи што ја одржуваат хигиената?
Малку потешко и се обезбедува сезонска работна снага, точно на тој потек, заради тоа што мештаните се ангажирани околу земјоделските активности. Одејќи кон Титов Велес, интензитетот на сообраќајот се засилува. Бензинската пумпа од спротивната страна на коловозот е добро снабдена. Се чувствува сепак недостиг од уште една пумпа од оваа страна на автопатот, бидејќи токму тука патот се разделува во две насоки. Но како? Доколку не внимавате, може лесно да ви се случи да залутате во погрешна насока. Ова неретко им се случува на возачите среде бел ден, а да не зборуваме за оние преморени патници кои не го познаваат овој дел на патот и поминуваат тука ноќе. Од Титов Велес до Куманово, тоа значи на делница долга околу 90 км, нема ниту една бензинска пумпа. На целиот потек од Гевгелија до Табановци, гумите можете да ги напумпате единствено во Неготино, Титов Велес и Катланово. Но дури ни тоа не се единствените пропусти што се забележуваат по нашите бензински пумпи. Пред влезот во Скопје, автокампот и мотелот Белви оставаат многу лош впечаток. Добро е единствено тоа што камерата не е во состојба да улови нешто од непријатните миризби од кокошарниците што се наоѓаат во близината на овој комплекс. На соседната бензинска пумпа не пречекува глетка што може да се сретне само кај нас на температура од над 35 степени. Дали е тоа оправдување за работникот што во предпладневните часови ги испраќа муштериите, со кратко објаснување сеньоре Кјузо или затворено, без да се помести воопшто од столот, што инаку му служи само за спиење. Тоа ете беа неколку карактеристични глетки собрани патем од Гевгелија до Табановци. А тоа е токму оној пат што секојдневно го поминуваат илјадници странски туристи. Како да им го објасниме на Ханс, Серджо или Свенсон нашите ситни и крупни пропусти? Во земјите од кои тие доаѓаат и најмалата неисправност од 0,2 атмосфери е доволна за да се добие покана за суд и казна. Кај нас апаратите за пумпање гуми по правило се неисправни и испокршени без закачалка врз која може побезбедно да се закачи рачката на манометарот. Дали нив гостите од странство ги интересира нашиот менталитет, јужњачкиот темперамент и недостигот на основна техничка и сообраќајна култура? Дали тоа е оправдување за странецот што возејки се низ оваа наша убава земја, забележува покрај патот фабрики засеани полиња и напредок на секој чекор? Во таа убава слика од општ просперитет, недостигаат само усилби патувањето да го направиме поугодно и побезбедно и за себе и за нив.